Од Тамаро, маркетите секогаш позитивно не изненадуваат. Овој пат на првиот меѓународен гастрономски надпревар кој што се одржа во Скопје, во Скопскиот сајм, од нашите пријатели од Тамаро се вратија со освоен сребрен медал. Представници од Тамаро денеска во регионалната одва телевизија ќе зборуваме за овој гастрономски надпревар, за тоа како се подготвија, што понудија, со што ги восхитија сите присутни на овој надпревар, за самата конкуренција, но ќе позборуваме и за она што го нуди Тамаро и сите новини кои што постојано ни ги воведуваат. Им велам добро дојдовте во студиото на регионалната одва телевизија на Татјана Калајџиска и Миријана Костовска, уште еднаш ќе кажам представници од нашите пријатели од Тамаро. Добро ве најдовме. Убава вест, јас ве ќе кажав, значи се вративте со сребрен медал, што е во секој случај огромен успех за толку голем меѓународен надпревар. Кој го представуваше Тамаро? Нови надпревар. Знам дека работите како тим, но сепак, кој беше во Скопје? Во Скопје бевме Татјана и јас, и Илија Тодоровски, нашиот кувар од Тамаро. Прв пат, значи, се наоѓавме на такво место, се одржа значи меѓународен гастрономски надпревар. Добро, но овој надпревар значи понудивте од она што го има во асортиманот на Тамаро или понудивте нешто ново што требаше специјално да се подготви таму? Асортиманот на Тамаро, значи представувавме кујна пред се, во која што се надпреваруваше Илија Тодоровски, кој што освои сребрен медал. Имаше многу надпреварувачи, над 100 луѓе од разни земји. Конкуренцијата беше значи преголема, огромна. Имаше значи учесници од Србија, Хрватска, Црна Гора, Унгарија, Швајцарија, Италија, Романија, да. Значи, имаше категории. Нашиот кувар се представуваше во категорија за пилешко месо и сосови. Имаше значи доделување на награди, представување на шефови на кујна. Исто така треба да нагласиме дека ги презентиравме нашите производи пред се, значи еве Татјана ќе каже за ајварот и ред други продукти. Значи покажавме и докажавме дека македонската кујна е најубава, а охридската уште поубава, да. Така. Пред се голема благодарност до газдите што ни приложија да го видиме ова. Значи тоа беше голема манифестација. Искуство. И искуство големо за нас, така да ние се представувавме, имавме штанд Тамаро со македонски производи наместени. Имавме, како што е нашиот бренд, значи наполитанка, еврокрем, ајвар имаме, пинџур имаме, значи блак и лют ајвар. Така да луѓето беа воодушевени од нашите производи. И пред се имаше луѓе што веќе не препознаваа таму, што цело лето кај нас пазареле и ќе кажа само: „Еј Тамаро, значи сме купувале цело лето храна, проверено, знаеме и така натака.“ Еве да се вратиме сега на готвењето. Значи како беше, сетото кажавме пилешко во сос, нели со врган? Да, со врган. Колку време се подготвуваше, имавте ли време, дали се правеше таму, има можност да вкусат, кој вкуси? Вака, имаше значи еден сат готвење. Во тие еден сат Илија мораше да спреми два оброци за пилешко месо. Со тоа што едниот беше пилешко со полнето пилешко со тиквица, а другиот беше пилешко со сос од врган. Помош немаше, значи мораше сам да учествуваат. Во бокс имаше така, да, во бокс беа. Исто така, значи надзор имаше, беа така речено шеф на кујна. И за секој надпреварувач имаше судија. Значи, надпреварувач, судија, надпреварувач, судија. И така се гледа значи, работите. Значи, судијот каде беше? Не знам. Не, судиите беа претежно од Србија, од разни земји. Што друго имаше? Добро, ова се подготвуваше, но ви кажавте, еден час. Да. Сите навреме мора да заврша, што ако некој не го заврши едењето навреме, имаше ли дисквалификување? Имаш, да. Доколку не заврши навреме, дисквалификација. Претежно беа во глобала сите спремни. Така.
искусни кувари, да, се работи. Имаш и джуниор кувари, значи се надпреварува децата, да речемо, од угостителско школо, почетници, кои што беа во категорија джуниор. Надпреварувачи. Потоа, дали имаше жири комисија, значи на кој начин беа доделени и прогласени добитниците и недобри, да? Имаше жири кои даваа оценки, значи имаше 10, ми се чини сега да не грешам, мислам дека 10 жири суди кои што оценуваа, притоа седнуваа на една маса, на која што приложуваа, значи од едниот жири, од другиот жири оценки и со тоа значи доделуваа нормално награди. Кој што наравно или ја освои сребрен медал. Така. Значи таа беше голема маса со бројчиња и за секој надпреварувач значи се редеше тањирот и секој од жирито што беше тие се значи врвни кувари. Така. Поминуваше и пробуваше од јадењето. Со дегустација. Со дегустација и така ги даваа оценките. Очекувавте ли награда? Кога ја видовте конкуренцијата, ме фати ли малку страв? Не фати страв, но верувавме во Илија, бидејќи стварно си покажа квалитет, значи дека е квалитетен по самите јадења што ни ги нудит, кои што ги продаваме. Изборот мислам дека беше од газдите, значи што да се приготвува. Имаше категории за благи работи, значи за... И за риба имаше. Да, имаше категорија за риба. Но ете, Илија наш... Имаше доста интересни работи и доста квалитетно направени. Значи, имаше стварно да во одушевување беше. Так. А ги вкусивте ли вие, мавте ли можност да пробате да останате? Да. Јас да. Нешто ви се допадна? Нешто ви беше чудно, специфично, што не е за наш? Имаше. Јас пробав едно парче месо, што беше со благ вкус. Така, ние не сме навикнати на таква храна. Пробав и риба, таа ми се бендиса, ама местото не. Но нашето си е наше. И најдобро. Благите работи беа доста добри. Добро, се внимава многу на вакви надпревари, а гледам во последно време и во рестораните, па дури во маркети и на декорацијата на храната. Значи, не е само вкусот. Се разбира. Да. Гастрономско јадење захтева, значи, како да речеме, природно јадење, природно подготвено, значи без купечки сосови или зачини, значи мора нашиот кувар мораше сам да си приготви сос. Во никој случај зачин, да речеме вегета, не смееше, значи одма се дисквалификува доколку се користит. Ни беше кажано нели дека тие работи не сме да се користат. Правила да имате, да. Така да во глобала се беше она природно сготвено. Так. На споменавте врган, дали може би затоа што и периодот на печурките во овој период, може би поради тоа се одлучивте или имаше некоја друга причина? Токму за овој сос. Па не знам, точно мислам дека тоа беше одлуката на на газдите и да. Јас сакам да кажам уште нешто што ми остави многу голем впечаток. Имаше една госпоѓа, само не знам од кај наша мислам македонка дека беше од тикви ги работеше со длето, со некоја справа ги работеше и правеше спирали? Да, не спирали, резби, значи целите тикви ги резбаше, правеше папагалчиња со опашки. Сега имаше завчината. Да. Тоа беше многу интересно, значи такви работи, тоа се македонски работи, да речам, што кај нас треба да се гајат. Така, треба да се нуди и да се подготвува храна со оно што го имаме тука во нашето подневје. Да, нашата земја е богата со... Не да се правиме дека сме специалитети за морска храна, кога ја немаме. Не, многу интересно. Од пиперка, од дрява. Да, да видите од пиперка какви цветови имаше правено. Јас не, мислев дека е нешто пластично. И ја прашувам на женава таму, ја кажа, тоа се пиперки. Од црвена пиперка имаше целата расчленато и идеше како цвет. Тоа беше многу интересно да го гледаш. И седев ја гледав кај што работите. Так. Искуство? Сигурно успеавте да украдите барем по нешто. Да, да, многу, да. Значи, ние ова што го доживеавме, само може да се посака. Значи, и да се...
Како да се доживе. Да. Да се доживе. А не можеш да... Нешто треба да го доживееш, за да можеш да го кажеш. Значи, так. Мислам дека преубаво си поминавме. И спиевме во едно село. Mm-hmm. Така беше организацијата. Дружење колегијално. Дружење колегијално, значи... Искуства на знаење. Луѓете беа, да. Да. Ние сме презадоволни. Так. Рековте и презентација на производите од Тамаро, значи да. Покрај тоа што се подготвуваше храна од куварот од Тамаро и презентација. Што понудивте? Ми ги споменавте Ајварот, да. Лутиот и Благиот. Да. Ние имаме наш бренд на Ајвар и Лутеница. Имаме Блак Ајвар и Лут Ајвар и Лутеница. Благиот Ајвар и Лутиот све како што се по домашен рецепт правени, по наш рецепт, значи, ги прави фирма за нас. Так. И така да луѓево кога го кој ќе го пробаат, значи е исто како домашниот ајвар, не е како индустријски ајвар. Лесно да си домакинка во денешно време. Така. Така, да, беа во Тамаро и имавме само презентација таму, некој сакаше и одма да купи. Така, можеш да се купи? Не, само не, во Охрид, значи... тоа е наш бренд и може само во Охрид да се најде. Да, прашува зошто нема во Скопје или во други градови, да. Но... доста заинтересирани. Може би, за... може би, така. Тоа може би, понатак, не се знае да, каде ќе се шири, да. Каде ќе се шири Тамаро. Сега, за сега, таа среќа имаме само ние во Охрид да, да. Да ги имаме овие маркети кои што ги има. На вистина, во сите делови, може да се каже, да. На Охрид. Тоа ќе е една причина за да дојдат, да не посетат, нели во Охрид. Да пробат од нашите производи. Специјалитети и производи. Да. Добро, еве, готовите јадења ги споменавме. Често ли се пазари, значи се привикнали граѓаните да купуваат готова храна или да си олеснат? Јас можам да кажам за нашиот маркет. Често луѓето дури и редици прават, пред так, време идат. За... Точно си знаат кога е готово, кога е извадено, да, кога е тази. И летото стасавме дури и до 4 пати да се носит храна. И, значи, то беше све... Да. И презадоволни се нашите, да. Во денешно време знаеме сите колку имаме ние време дома да готвиме. Претежно и сопругот и жената се на работа. Олеснително е, нели? Кога јас знам дека ќе дојдам од на работа и ќе донесам готово јадење, домашно, значи приготвено, домашно. Тазе. И нормално да имаме време за се друго, додека јас спремам, кога јас можам да купам квалитетно јадење. Да. Кај нас јадењето се прави дента, значи не се носи, да е замрзнато, па да се топли, па да се носи. Него се прави и се дистрибуират по нашите маркети. Тоа се гледа дека е така, затоа што купувач никогаш не може да се измами. Нели, доколку еднаш купи, доколку не е задоволен, повеќе нема да се врати. Но кај вас се покажува спротивното, нели? Што ми има редови, веќе кажавте, што ми има побарувачка, па дури... нели се бара и на телефон се закажува, да. Се бара одредена количина. Да, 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 да. Дури имаме, значи, побарувачка, да речеме сега, како идеи, зашто, например, не се прави ова јадење или не се прави тоа јадење. Ние сме, значи, спремни за... соработка. Да, за соработка или да ислушаме купувач, да ни даде идеја какво јадење, да речеме, би сакале да се приготви. И го применуваме, значи се приготвува. Различни јадења се приготвуваат, така да и за сладки исто така. Нели имаме сладкара Анабела, која што доста добро се покажа. Имаме исто огромно побарување за торти, за обични сладки, нели. Имаме нови сладки, секое известен период, да речеме, измислуваат нови сладки. И доста добро се покажа на пазарот. Така, да, и цените ни се доста добри. Да, на сладките сме... приступачни. Да, приступачни. А и доста голем е квалитетот. Така. Све тази. Секогаш со нешто ново изненадувате. Секогаш некои акции се права. Да. Се нешто има ново. Ево, беше пред скоро време имавте и со мортаделата, нели? Кога да. Множа да. Огромна заинтересирана, знам, го имитувавме, барем ние го дававме во живо. Тој имаш и добра гледаност, значи, колку што имаш охриѓани во маркетот, што многу-многу-многу повеќе гледа и на телевизија.
Така да верувам дека и во овај период, поготово што ни престои период на празници, повторно ќе имате и некои изненадувања, секогаш што е во интересно. Маро не застанува тука. Секако никако. Идеите се... Ние секое време, значи, зависи од колку оддалеченост, да речем, се права некои изненадувања у нас. Так. Така, може ли да кажеме на кои позиции работите во Тамаро? И многу ми е битно затоа што за секој успех, или јас барем тоа знам да си го кажам, потребно е да има добар тим. Значи, да. Тимот го прави секогаш било кое да е компанија ја носи на врвот. Да. Јас работам на, во Тамаро 7, на Аснам, на пистата. Работам на фрижидер. Јас работам во Тамаро 6, кај Братство, фабрика на книговодство. Така. Но имаме различни искуства, да. Така, така. Се надополнувате ли или секоја си ја води само својата позиција? Не, мора да се надополнуваме. Нашите вработени во глобала знаат све да работат. Така. Значи, тој што е на каса, легалност, да, тој што е на каса знае и на фрижидер да работи. Така. Значи, како послуга и како примачна роба. Јас лично книговодство водам и продавачка сум била, значи се прилагодувам како да речем, значи по потреба. На да, на фирмата, да. На компанијата, да. Што... значи се надополнуваме. Исто така и за шефицата важи. Значи таа е шеф која нас нели не држи, тимот го одржува, но при тоа доколку имат потреба и таа се вклучува во тимот и помага. Значи во зависност дали има гужва во маркето, дали има потреба. Значи во глобала сите све знаат да работат. Колегијалност е на големо ниво. Најбитно, чим работаш тимски, имаш успех. Значи секој се надополнува. Така, нема... како... Ние сме соживеани, значи со Тамаро се осеќаме исто како дома. Да. Значи тоа е најбитно, како свое си го почитуваме. Така да ништо не ни е тешко. Така, но тоа се чувствува таа атмосфера како купувачи, можеме многу лесно да ја забележиме, штом се влези се гледа некоја и хармонија помеѓу вработените, но и преснабдени маркети, значи буквално што се вели народски пиле млеко, може да се најде таму сите потреби, може да се задоволат на најмногу, најмногу што привлекува, значи муштерија и љубезност и култура. А во нашите маркети тоа го има. Што значи дека само ќе одиме нагоре, во нагорна линија. Так. Значи, уште еднаш сребрен медал на годинешниот меѓународен гастрономски надпревар. Дали ова значи, дали има може би некоја најава дека би отишле и надвор од Македонија на некои вакви надпревари? Или премногу е рано? Па, мислам сега дека е рано. Сега за сега немаме никакви информации, но нашите газди се спремни. И за секогаш тако се нешто, секогаш се да, што значи не би не изненадило, ние сме тука, подготвени. А за другата година, исто за меѓународниот, секако... Ке се учествува. Да, да, да. Може би веќе размислувате со да, што да. Тогаш би изненадиле купувачите и сите они кои што ќе бидат таму. Мене ми останува наистина да ви се заблагодарам што бевте гости во регионалната ОДВА телевизија. Драги ми, бевте гости денеска. Ние сме добри пријатели, значи ОДВА телевизија и Тамаро работат веќе долг период. Се надевам дека нашата соработка ќе продолжи во иднина. Така да навремено ќе ги информираме Охријани и сите оние кои што гледат ОДВА телевизија за сите новини кои што ги подготвува Тамаро маркетите. И ние ви благодариме, благодариме што бевме гости во вашата телевизија. Многу пријатно се чувствуваме. Ви благодарам на вистина, ви посакувам уште многу успех. Ке се видиме за брзо време, се надевам пред празници ви сигурно со нешто ке изненадите. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, во денешниот разговор споменавме за уште еден голем успех на маркетите Тамаро. Уште еднаш ќе ве потсетам сребрен медал на првиот меѓународен гастрономски надпревар. Ние навремено информиравме во информативните блокови на регионалната ОДВА телевизија, еве сега вака и пошироко малку ве информиравме за она што се случуваше на самиот гастрономски надпревар, но и воедно ве информиравме за тоа што подготвуваат Тамаро маркетите и како функционираат и зошто се толку успешни. Ви благодарам навистина што не следев. Останете и понатака на програмата на регионалната ОДВА телевизија.